Парите за капитални проекти кои доцнат со реализација ќе завршат за плати на вработените во јавниот сектор. Владата го скрои ребалансот на буџетот за годинава. Од 800 милиони евра, кога што владата предвиде за годинава да гради капитални проекти, 300 милиони евра ќе бидат пренаменети за плати, социјални трансфери и пензии. Министерот Фатмир Бесими изјави дека со овој ребаланс на буџетот нема промени во приходната, ниту пак во расходната страна. На исто ниво, од 4,6% останува и буџетскиот дефицит, бидејќи не се предвидени за сега нови задолжувања. Ставката плати во јавниот сектор ја зголемуваме за 4,25 милиарди денари и тоа околу 3 милиарди денари за зголемување на платите за 10% од месец септември, чија исплата почнува во октомври. И исплата на регрес на годишен одмор или К15 во висина од 10 милиарди денари во нети износ, согласно одредбите од општиот колективен договор. Покачувањето на платите на 1000 функционери, односно 450 судии, 150 обвинители, 120 пратеници, 50 правобранители, владини функционери, министри, директори, предвидени се 720 милиони денари. Бесими уверува дека скратените пари за капитални проекти не значи дека владата се откажува од нив, туку ги става дел во мирување, а дел се градат со послаба динамика. Бесими најави дека со ребалансот на буџетот се обезведени пари за нов пакет на мерки, што точно ќе содржи државната помош и за кого конкретно ќе важи, ќе се знае од понеделник. Со ребалансот на буџетот, проекцијата за економскиот раст годинава е намалена од 2,9 на 2,5%, а има зголемување на прогнозата за инфлацијата, која сега изнесува 8,9%. Министерот посочи дека годинава државата ќе собере 6 милиарди денари помалку од наплата на ДДВ во однос на предвиденото.